Благодарам, претседателке. Благодарам на репликата, почитуван колега Костадиновски, и благодарам на убавите зборови. Што се однесува до коридорите 8 и 10Д, никогаш не била спорна. Се извинувам ако нешто. Благодарам. Почитуван колега, што се однесува до коридорите 8 и 10Д, никогаш не била спорна стратешкото значење на овие коридори. Мислам дека нема таков пратеник кој што ќе каже дека овие коридори не се стратешки значени за имиџот на, и за Република Македонија. Кој е проблемот? Колеги од ДУИ, ќе имате можност да реплицирате и ќе се разбереме, нема проблем. Ќе ми се надевам, ќе ми дозволите сега да одговорам на репликата на колегата. Благодарам, претседател. Значи, никогаш не била спорна стратешката важност на овие коридори. Знаете што е спорно? Спорно е тоа што вашата влада, во која што и вие сте биле дел како државен секретар, исплаќаше авансно милиони евра пари на граѓаните, за да некој се слика во маичка со бројот 8, да пука петарди, а на терен да нема изградено 1 милиметар автопат. Е, тоа е проблемот. За разлика од тогаш, сега можете да се прошетате, да видите дека на терен се изведуваат градежни работи и тоа засилено, што го потврди вашиот колега Бочварски. Благодарам. Благодарам.